Шахисто Торце Данчевски, кој е пионерски, младенски и балкански првак на ниво на Југославија, како и селектор на женската репрезентација во 98-та година. Во саботата ја промовираше првата илустрирана книга за деца на македонски јазик, „Ајде да играме шах“. Таа е наменета за деца од 4 до 10 годишна возраст. Идејата за издавање на ваква книга Данчевски вели дека ја добил од желбата и помладите генерации да се стекнат со знаење за оваа мисловна игра. Веќе 20-тина години сум професионален шаховски тренер и наставник по шах во приватното основно училиште Јахја Кемал во Скопје. Моето искуство како тренер, како наставник и со работа со деца од прво до шесто одделение беше поводот, односно причината јас да ја напишам оваа книга, затоа што веќе подолг временски период како активен тренер, учител и наставник, моето шаховско знаење сакав да го пренесам во една ваква форма, во аналогна форма, каде што ќе се пренесува на идните генерации. Поголема трпеливост и концентрација се само дел од бенефитите кои децата може да се стекнат од оваа мисловна игра. Границата на возраста најпогодна да се започне со играње шах сѐ повеќе се намалува, а тоа се должи на смарт уредите и брзиот пристап до информации, кои децата го имаат уште од мали нозе. Според Данчевски, во денешно време децата може да започнат со играње шах уште од нивната четврта година. Денеска времињата, благодарење на интернет, благодарење на компјутерите, на шаховските програми, шах може да се почне порано, од 5, од 4 годишна возраст. Придобивките од шахот се многукратни и се гледаат на повеќе нивоа. Многу важни карактеристики што се стекнуваат дечињата кога почнуваат да играат шах, на прво место би извел концентрацијата. Новите генерации кои доаѓаат на училиште, сега во поново време, имаат многу мал праг на толеранција. Односно, сакаат сѐ веднаш, некако немаат доволно ниво на фокус и на концентрација. Тие дечиња, тоа е покажано и кај мене во моето училиште, кои што почнуваат да играат играта шах, после кратко време веднаш се зголемува концентрацијата на тие дечиња од 10 на 20 минути, да после извесно време дојде до 1 час максимална концентрација, што е навистина многу ретко за дечиња од 6-7 годишна возраст. Тоа е главната придобивка. Има уште многу други придобивки, од зголемување на меморијата, зголемувањето на IQ-то, решавање на проблеми, поразот да се претвори во лекција, достоинство во победа и многу, многу други придобивки од шахот. Орце, кој е по потекло струмичанец, вели дека Струмица е град кој отсекогаш имал шаховски потенцијал и самиот тој е доказ за тоа. Па со цел пронаоѓање на новите шаховски таленти во градот, Данчевски најави и соработка со шаховскиот клуб Цареви кули, која допрва ќе се случи.